Лично не знам во кој дел се однесува расправата пред Уставниот суд, дали за целиот закон за амнестија или за одреден член од законот за амнестија. Ако е за одреден член, само каде што точно се наведува за кого важи амнестијата, за кого не важи. И ако Уставниот суд донесе одлука дека е тоа вонуставен членот, тогаш и сите останати би биле амнестирани. А не сметам дека Уставниот суд иницијативата ја разгледува по однос на целиот закон за амнестија. Видите што се случува со истрагата? Да, само да дополнам дека стварно не знам за што точно расправаат.